Овој викенд во Штип се отвори новиот фитнес центар Power Fit by Емил Павлов. Во новиот фитнес центар ќе се работи со рекреативци, но ќе има и три пакети, односно кросфит тренизи, функционални тренизи и пакет за професионални спортисти, кои што ќе имаат можност за подобрување на нивните спортски перформанси. Во изјава за телевизија Ебнет, успешниот картис Емил Павлов вели дека е среќен што се реализира неговата идеја. Денеска се отвора Power Fit фитнес центарот. Навистина сум пресреќен што оваа моја долгогодишна идеја се реализира. Во овој фитнес центар, тако наречен Power Fit by Емил Павлов, ќе се работи со рекреативци кои што ќе го практикуваат кросфитот и функционалниот тренинг. Но во овој фитнес центар ќе има три пакети, пред се, како што кажав, кросфит тренинзи, функционални тренинзи, и ќе има исто така друг пакет за професионални спортисти кои што ќе имаат прилика да се ги подобрат своите спортски перформанси, кои што ќе бидат подобри во својот спорт. Навистина можам да кажам дека за секој спортист индивидуалната работа е многу значење, многу корисна. Од моја лично искуство можам да кажам дека за жал во мојот град немав таков центар и таков тренер кој што работи со професионални спортисти. Морав да патувам во Скопје, но ете, Штип и овој источен регион, еве имате едно место каде што ќе можат да дојдат и да се ги подобрат своите спортски перформанси. Јас искрено се надевам дека сите тоа некои што ќе видат делот ова приказна, ќе видат задоволни и ќе видат подобра верзија од самите себе. Штип и источниот регион сега добиваат место каде што ќе можат да ги подобрат своите спортски перформанси.